Со литија и кршење на славскиот колаш денеска започнаа активностите за одбележување на Павловден, празникот на градот Виница. На литијата присуствуваа голем број верници кои го празнуваат празникот посветен на светиот апостол Павле, како и градоначалникот на општина Виница Емил Дончев и митрополитот Брегалнички господин Иларион. Денеска е празник на градот Виница. Денеска Светата црква го празнува празникот на свети апостоли, но исто така и во народот наш е познат како Павловден, ден посветен на светиот апостол Павле, кој што направи многу за христијанството и благодарение на таа апостолска вера денеска ние сме православни христијани, го славиме името Божјо и како христијани ги победуваме сите искушенија, сите маки и неволи и се спасуваме и се доближуваме до вечноста, до Царството Небесно. Посакувам светиот апостол Павле да се моли пред Бога за сите луѓе овде кои што живеат во овој град и во околните места, да им подари мир, здравје и спасение, долг живот и многу радост. Општина Виница секоја година со пригодна програма го одбележува Павловден, молејќи се за здравје, среќа и берекет за сите православни христијани.